почитувани гледачи, добар ден. Добродојдовте во уште една емисија на Маја Готви. Често ви кажувам дека инспирациите ги добивам на секојдневна база, ги добивам од драги луѓе, ги добивам читајки, истражувајки по готвачи, по интернет. А денешниот рецепт го добив како инспирација од мојата драга пријателка и поддршка во животот, мојата Цеце. Цеце е далматинка, чистокрвна далматинка во потекло и многу често ме прашува зошто не направам некој традиционално далматинско јадење. Денеска ќе ги подготвам класичен далматински рецепт кој се нарекува фритоли. Фритоли се слични на нашите кровни. Малку го изменив рецептот, ќе го направам со компир, кога го покажав, беше малку изненадена и кажа дека тоа нема да изгледа како што треба, бидејќи никогаш не се употребува компир во фритоли, да се надевам дека ќе покажам дека не е така. Таа е денеска тука да го пробам мојот рецепт, а се надевам дека и вас и овој рецепт ќе биде дел од вашето мени. Покри тоа ќе направам една убава далматинска селска пита која ќе направам од цукани кори, а ние се гледаме во кујната за да ви покажам како се прават тие прекрасни далматински рецепти. За денеска ќе подготвиме два месени рецепти. Сигурно до сега веќе знаете дека обожавам да месам, сукам. Веројатно тоа го наследив од баба ми, а денеска ќе ви направам оригинални далматински фритоли. Ќе ги направам малку повторно по мој рецепт, бидејќи сакав да пробам и кога пробував да ги направам фритолите, сум ги правела често од класично благо тесто во кое има рум и ракија, меѓутоа сакав да го направам и да го измешам со онаа традиција далматинска која имаат да подготвуваат њоки. Денеска ќе ги направам фритолите со варен компир. Се надевам дека ќе ви се допадне како рецепт, бидејќи има една таква кремаста, убава структура како њуките, сепак го имаат оној вкус на кровни, односно фритоли. Ќе земеме 500 грама, значи не треба на вистинова да го измерите, пробував и го мерев, значи 500 грама варен компир. Компирот го варете со селушпа, бидејќи сакате да, ако го излупите, го изварите, ќе прими многу вода и потоа ќе ви треба повеќе брашно, тестото нема да ви се погоди, така да овој пат следете го рецептот. Значи 500 грама варен компир, оладен, не треба да биде топол. Го сецкаме и со гмечелка ќе го изгмечиме убаво, бидејќи сакаме да направиме тесто. Доколку имате машинка за мелење на месо, ова би било супер да го направите во машинката, бидејќи ви треба баш паста од компир. Готово. Ке проверите дали е добро, заради која ќе видите дека нема грудчиња внатре. Ке го ставиме на средина, ке ставиме две јајца. Тоа е единствената течност со која ќе го замесиме тестото. Во ова оди точно 200 грама брашно. Ке ставите малку на страна, бидејќи доколку тестото ви е премеко, иако ова треба да биде на вистина меко тесто, а кога ќе насте, кога ќе нарасте, треба целото да биде во конци. Ќе го видите како е тоа. Имаме околу 30 грама шекер. Ќе ставиме само прстов од сол за да се нагласи благоста на тестото. Ќе ставиме една лажичка ванилин шекер. Мускатното оревче е дел од ова јадење. Ставаме 50 грама грозје суво, ставаме 40 грама рум и ставаме неколку лажички ракија. Да, знам дека е малку чудно, меѓутоа тоа е тестото. И треба уште класец, јас го стасав мојот во многу малку водичка, во само во неколку лажички топла вода, за да проверите дали е добар сув квасец. Вие може да го ставите и цело сено ако сакате, така само како сув. И започнуваме со месење. Далматински оригинално се меши со лажица долго, за да добиете баш такво месо, меко тесто. Јас обожавам моите раце да ги ставам во замесено тесто. На почетокот двигаво, потоа на малце ќе тоа даваме брашно, за да биде поубаво. Прво 200 грама, значи. Сега додавате сосема малку по малку додека не го замесите тестото. Не знам дека уште околу 100 грама дополнително ќе ви требаат.
повечето тесто за фритоли. Ќе го месите околу 10 минути, бидејќи сакате убаво да се разбие таа глутен врска внатре. Ќе додавате постепено од надворма брашно, бидејќи не сакате да имате такво тешко тесто, него баш лесно. И вака изгледаат фритолите. И ги ставиме на топло, да стасуваат околу 1 час, а потоа ќе ги спржиме во врело масло. А за тоа време, јас ќе ви подготвам една прекрасна полска пита. Исто далматински рецепт, но ми тоа повторно со мој зајче. Се гледаме наскоро. За да го ја подготвиме нашата полска далматинска пита, ќе ја наречеме, потребни се неколку едноставни состојби. Корите ќе ги направам од класично леп тесто, ама ќе ги сукам толку ситно, тенко, ќе ги ставам внатре со путер и со лук, ќе бидат божествени. Полнењето ќе го направиме со бритва. За да го подготвиме полнењето, потребно ни се неколку врзопчиња. Јас имам тука две врзопчиња на млад кромет, ќе го сечкаме ситно и ќе го пропржиме малку на врело масло заедно со бритвата. Само да се отпуштат, нема да ги пржиме долго со водата која ја има во бритвата. Ги ставиме перцата. И ќе ставиме, јас имам тука 4 чешнија лук и тие ќе ги ситнам. Грубо. Бидејќи го сакам само како мирис, а целата кора ќе го ги премачкам, целите кори ќе ги премачкам со путер со лук. Ете така, сето ова оди. Ќе ставиме масло. Сол, убава количина на сол да испушти целата течност. И ќе ставиме блитвата. Три китки блитва, го отстрануваме дрвенастиот дел и ја сечеме на лентички. Како што ја сечаме, ја додаваме да се пропрши. Ќе го ставиме да се убари. Ќе додадеме убава китка цела рака магданоз. Баше есенско зимска пита, бидејќи си овие намирници не се достапни во есента и зимата. Една рака здрави. Ќе го ставиме да се убари. Ќе додадеме сол, убава количина и црн бибер. Бликвата спана ќе се прават брзо, бидејќи само треба да се обарат, не ви треба да се сварени, само ви треба да ја пуштат целата течно, за да не ви ја раскашават питата. Ја се изкучам и ќе се подготвам за да ви ја направам корите од пита. За да ја подготвиме нашата пита, секако дека ни треба тесто, јас денеска решив да ви направам тесто кое е слично на оние што се листнати. Ставаме половина килограм брашно, засолуваме, нема да ставаме
а воопшто квасец, бидејќи сакам да биде баш леп тесто, и ставаме 250 мл топла вода. Тоа ќе го замесиме и ќе го направиме во едно убаво глутенско тесто кое ќе го развлечеме на површина, ќе направиме две кори. Тесто го месев околу 5 минути, бидејќи сакам да ми биде баш убаво еве гумено, видете како се развлекува. Ќе го поделам на 3 дела, бидејќи сакам две кори од оддола, една кора од озгора. Буквално после месање тесто, се чувствувате како да сте биле половина час во теретана. Кората убаво ќе ја развлечеме, затоа не треба многу брашно. Може да користите и крпа доколку се уште немате баш вештини да развлекувате кората, јас ќе се обидам да ја развлечам. Начнам. Три кори. Две од оздола, една од озгора. Нека бидат, не мора да се однака тенки како за баклава. Ви требаат баш убави кори кои ќе се печат и тоа гледате да бидат што потенки. Кога ја правите ова пита, очекувајте да видите целите замачкани во брашно, бидејќи на сите страни лета брашно. Читавчето го подмачкав со масло, му ставив од озгора брашно, го набрашнив и сега ја ставаме нашата кора. Ева, видете колко е тенка. Таа полека внимателно ќе ја ставите и треба да ја нагмичите во краевите. Краевите ќе ги оставите, за да што сакате да ја подвиткате. Ставив една чешња лукче, ќе го ставам во еден растопен футер. Само да не го ароматизирам, вие можете да подготвите футерот напред, лукче и футер. Ќе го премачкаме тестото, бидејќи сакаме да добиеме слично на лиснато. Кога ќе ја ставиме до згора другата кора, нема да се залепат. Јас ќе почнам да работам другата кора, а ние се гледаме за кратко со полењето. Јас ја исукав и мојата втора кора, како што ви кажам. Прво ја ставив првата кора, ја примачкав со путер со лук, потоа ја исукав втората кора, ја примачкав со путер со лук, ја исукав и третата кора, сега ќе го ставиме полењето. Ќе го развлечеме без целиот лек. Сакаме баш убава селска пита. Таа малце ќе нарасне од самиот тен. Јуда ќе биде крцкава, бидејќи не користевме воопшто квасец, ниту пециво. Ете како изгледа. И од згора ставиме последната кора. Не се грижете што на крајот намерно оставив парченца, тие ќе ги завиткам во плетенка. Бидејќи сакам да има крцкава кора на краевите. Ете така. Притиснам. Бидејќи самото тавче ми дозволува да сечам тесто. Можете повешто со нож да го направите ова. И ќе ја притиснеме и
си ја замотаме на кревите. Завршена плетенка. На крајот ја примачкам со остатокот на путар и лук. Видите, сакам да подгоре. Нема да ставам јајце, сакам бела, груба, бидејќи сепак ова е силска полска пита. Се пече околу 20 на минути до 30, ќе видите готова ќе биде кога веќе ќе се ќе подпорумени малку тестото, меѓутоа треба да биде баш како леп. Ја печеме околу 20 минути на 200 степени во загреана ревна. Нашите фритули се готови. Еве како изгледа тестото за фритули, се твои на конци. Го размесив уште еднаш. Ќе ставамо нашето брилјант масло, бидејќи ќе ги вариме, ќе ги пржиме во многу врело масло, многу масло. Окрофни. Со две лажици. Почекаме маслото да ни се зоврие. И исто како што правите њоки, или како што сме и правевме кинеските крофни, ако се сеќавате, правите мали топчиња. Додека почекаме нашето брилјант масло да се загреби, би сакала да ви кажам дека сите масла на брилјант се полнат само во еколошки 5 шишиња. Брилјант е водечко масло за јадење според потрошувачите на Република Македонија според сите карактеристики. Брилјант треба да биде твојот прв избор. Нашето масло веќе е стоплено и мојата прва фритула веќе е готова. И ја ставаме да се пржи. Внимателно да не ви се залепи. Една по една. Доколку имате масло на вашата лажица, не се грижете, дури е по-добро да ви бидат намастени лажиците, бидејќи така нема да се залепат фритулите во маслото. Јас ќе ги спржам моите фритули, притоа ќе биде готова. На крај фритулите ќе ги послужам со наросен пршикар во прав. И се надевам дека мојата цеца ќе ги се попадне на мојот рецепт за денеска. Се гледаме на одјавата. Се надевам дека на светле ќе ги се допаднат и нема да има многу критики за мојата далматинска кујна. Светле задзвони, јас одам да ја пречекам, а ние се гледаме веќе во следната епизода на Маја готви.